Институтот за јавно здравје денес бележи 22 оздравени пациенти. Во изминатите 24 часа направени се 332 тестирања, а потврдени се 33 нови случаи на ковид-19, и тоа во Скопје 11, во Велес девет, во Прилеп пет, во Куманово, Тетово и Битола по два случаи, додека пак во Штип и во Крива Паланка само по еден случај. Досега во земјата се направени вкупно 18.168 тестирања на ковид-19. Денеска битката со ковид-19 ја изгуби 70-годишен велешанец. На пат кон Клиниката за инфективни болести и фебрилни состојби во Скопје почина пациент од Велес на 70-годишна возраст, кој од 4 мај бил хоспитализиран на инфективното одделение во болницата во Велес, а поради влошување на состојбата бил препратен во Скопје, известуваат од Министерството за здравство. Вкупната бројка на ковид диагностицирани во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 1572. Бројката на оздравени пациенти е 1079, додека пак на починати е 89. Во моментов бројот на активни случаи од земјата изнесува 404. Од Министерството посочуваат на граѓаните да ги почитуваат мерките за заштита и ширење од ковид-19, бидејќи оваа битка сѐ уште не е завршена.